Фолклористот Димитар Узунски се здоби со уште едно големо признание од Министерството за култура. Тој заедно со актерката Мајда Тушар, писателот Фејзи Бојко, музикологот и композитор Костадин Костадиновски и писателот и есеист Васил Тоциновски се најде во новата група на корисници на национални пензии кои ги доделува Министерството за култура и Владата на Република Македонија. Денеска имам можност да поделам шест нови решенија, и тоа на Фејзу Бојку, реномиран писател за деца, Костадин Костадиновски, музиколог и композитор, Васил Тоциновски, писател, есеист, критичар, книжевен историчар и преведувач, Доне Милјановски, академски ликовен уметник, Димитар Узунски, фолклорист, раководител на фолклорната група Копачка, село Драмче, Делчевско. Најголемиот допринос кој што го даде фолклористот Димитар Узунски е последниот успех на Орото Копачка, кое во текот на изминатата година влезе на репрезентативната листа на УНЕСКО за нематеријални светски културни наследства. Врв на моето постигнување е претставувањето и издигнување на нашето Оро Копачката на ниво на национално културно богатство од посебно значење за Републиката и врв сепак е влезот на Орото Копачка во УНЕСКО, што е прво наше македонско оро во признаено и влезено во репрезентативната листа на УНЕСКО. Инаку носителите на оваа национална пензија месечно ќе добиваат износ колку што е разликата од нивната пензија до највисоката пензија која се исплаќа во Република Македонија, таа изнесува 35.000 денари.